Морам да ми се заблагодарам за тоа што сте вечерва тука. Јас искрено се надевам дека ќе си поминете супер. Да им честитам на организаторите што го организира ова, затоа што стварно треба да се гледаме почесто и во многу поголем број. Само ако ние се свестиме да бидеме заедно и ако ние се сакаме, тогаш ќе успееме. Ако ние не се сакаме, никој нема да не сака да знаете. Така ли? Така ли е? Треба ли да се сакаме? Се сакаме ли? Колку? Така треба. Само така треба затоа што гледате дека светот оди за нигде. Од сите страни за нигде. Овде убиваат деца, овде малтретираат деца за некои други цели кои ги слушавте повести сега деновиве. Значи, светот е одиден за нигде, треба да си контролираме нашите мозоци и да се сакаме, да останеме, да не се изгубиме едноставно. Е, а да не видам учител, ама така ми дојде се.